Проектот за кој денес потпишавме меморандум има за цел да придонесе во напорите на владата да го зајакне спроведувањето на инфраструктурните проекти и инвестициите кои имаат силен импакт врз економскиот раст, создавањето на работните места, зачувување на животната средина и квалитетот на живот на нашите сограѓани. Активностите на проектот ќе резултираат со воспоставување на централната единица за следење на инфраструктурните инвестициските проекти, која ќе го зајакнат институционалниот капацитет за управување и следење на реализацијата на проектите со големи размери. Секоја економија во светот зависи од сигурната инфраструктура, што ги поврзува синџирите на набавка и овозможува ефективно движење на стоките и услугите во државата и надвор од неа. Инфраструктурата ги овозможува бизнисите, ги поврзува домаќинствата со работните места, здравството и образованието и создава можности за заедниците кои се соочуваат со тешкотии. Ја заштитува нацијата од се понепредвидливата животна средина и обкружување.